Dobro utro, ja sam Aleksandra Bubevska i zadovoljstvo mi je da mu kažem dobri dojde na Simeon Moni Damevski, akter, producent, casting direktor i od petokot nov direktor na festivalot na Filmska kamera Brađa Manaki, što se održava vo Bitola. Dobro dojdovte. Порано да ве најдам. Ви благодарам што ме поканивте во утрински брифинг. Ова е прво моје гостување овдека. И ми е драго дека дојдов, зашто разбрав дека сте вие многу популарна емисија и многу гледани наутро. Јас најчесто тоа време не сум буден и не ги фаќам вашите емисии. Ви благодарам за поканата. Во петокот реков ве избра на свеченото собрание на Друштвото на филмски работници на Македонија, откако ја презентиравте програмата. Меѓутоа, фестивалот во Битола се одржува традиционално, барем во септември. Сега сме крај на јуни, времето е исклучително кратко. Така е. Времето е исклучително кратко, но фестивалот мора да се одржи. Тој се случува во една година која е многу битна. Јас верувам и не само година, период многу битен за нашата кинематографија, кога нашата кинематографија неколку години поред ниже успеси, заради епидемијата, заради пандемијата, лани немаше фактички фестивал, имаше видео некое издание на фестивалот. Годинава сите поголеми светски фестивали кои и лани исто така кубуреа, не се одеа во видео изданија, почнуваат да се одржуваат, да се отвораат во екот на летото. Мораме и ние тоа да го следиме, затоа што Македонија е веќе сериозен играч на мапата на филмот. Со неколку години поред ние сме присутни на најголемите светски фестивали, така и годинава со краткометражниот игран филм на Мари Апчевска сме и на Роби Насков на неговата продукциска куќа, ќе бидеме присутни на Канскиот фестивал, значи ние тоа мораме да го следиме, кога ќе се воспоставите како играч на мапата на филмот, морате да бидете присутни, зашто луѓето очекуваат дека нешто се случува во таа земја. И не само заради тоа, значи сакаме да продолжиме со нашата традиција, луѓето наши, луѓето од светската кинематографија, светските кинематографери очекуваат ние да продолжиме со традицијата што имаме, зашто најголемите мајстори на фотографијата доаѓаат и се чествувани во нашиот град. Ние сме најстариот и прв филмски фестивал кој што е посветен на уметноста на филмската камера. Ми се чини дека пред вас стојат два предизвици, а тоа е прво буџетот. Така е. Во 2019 агенцијата за филм, која што е главен финансиер на фестивалот Браќа Манаки, имаше одвоено околу 150.000 евра. Лани тоа не се случи. Е сега, велам, треба веднаш да ви префрли пари за да можете да, да работите. И второ е примо предавањето на должноста со предходната директорка Гена Теодосиевска, која што, ова не е прашање за вас, но која што беше сменета под се уште неразјаснети и необјаснети од страна на ДФРМ околности. Точно е, имаме два, да не кажам три предизвици. Фестивалот има од фестивал до фестивал една година да се подготви, што е исклучително доволно време за да може да обезбедите сериозни гости кои му даваат висок кредибилитет на фестивалот и да обезбедите добри филмови кои му даваат исто така висок во конкуренцијата, нели во надпреварувачката програма. Тие му даваат највисок кредибилитет на фестивалот. Годинава го немаме тој луксус, мора да работиме многу брзо. Заради скратените финансии имаме намален тим кој што работи многу интензивно. Ние сега се затркалуваме, зашто не беше ништо официјално до мојот избор од пред 2-3 дена. Јас работев, да кажам, инкогнито, затоа што кога разбрав дека сум единствениот кандидат на конкурсот што го објави Друштвото на филмските работници, јас реков без разлика што и да се случи, јас морам да се подготвувам од сега. Ако ме изберат, ме изберат, ако не ме изберат, не ме изберат и почнат да контактирам со луѓе кои би ги пополниле тие две клучни места, значи добитникот на животно дело за кинематографија и добитникот на, исто тоа е една награда на животно дело, но се вика посебен Златна камера 300 за посебен придонес на филмската уметност, која добиваат автори од, дали се режисери, дали се актери, сценаристи, да, актери и така. Натаму најчесто кај нас биле актери, затоа што тие публиката ги знае, да. Ние имаме звезди кои се многу поголеми од актерите што присуствувале на нашиот фестивал, зашто се тоа луѓе врвни мајстори, да кажам, на кинематографијата, на уметноста на филмската камера, кои имаат по 1, 2, 3 Оскара, 9, 10 номинации, но публиката не ги знае, зашто ние никогаш не се прашуваме кој стои од оваа страна на сликата. Ако зборувате со филмски луѓе, тие паѓаат во несвест ако им кажете дека бил Стораро или Јануш Камински, дека е добитник на награда, или Свен Никвист, кој што се смета за еден од најголемите директори на фотографија во историјата на светската кинематографија. Значи, ние имаме такви великани доаѓаат во нашата земја.
Наша цел е и мораме да ја продолжиме таа традиција. При тоа имаме кратко време, имаме намален буџет кој што беше намален за 50%. Јас можам да разберам дека е тоа резултат на ова што се случува во целиот свет. Пандемијата поприлично сериозно влијаеше на економијата на сите светски земји, но ние мораме да имаме во предвид дека во најсилните филмски земји во светот не само што е намален, туку е зголемен буџетот за филмот. Зашто филмот е прво уметност која е многу влијателна. Воопшто во светот, во умот на луѓето сакаат да гледат филмови, особено во време на пандемија, кај што седите дома и една од редките забави ви се Netflix или Amazon, кај што можете барем филмови да гледате и добра продукција. Да. Значи, ние мораме да го промениме тоа. Се надевам дека луѓето што имаат, што ги држат тие функции, ќе имаат слух. Третото е дека нашиот филм се наоѓа во една златна епоха и ние мораме да го продолжиме тој тренд. Ние сега, ако ги кратиме буџетите, а се скратени и во реализацијата на филмовите и во филмската продукција, тоа нема да го осетиме во една-две години, но како и во секоја, во сите полиња каде што имате големи достигнувања во светот, дали фудбал, ракомет, потребни се 5, 6, 7 години за да изградите една низа на таленти, играчи практично во таа сфера, кои што почнуваат да ве представуваат на најсериозен начин. Ние во филмот сме во полуфинале на светското првенство. Значи, немаме друга област во нашето живење во која сме подалеку отидени и препознаени во светот. Да влезете на Кански филмски фестивал, да бидете номинирани за Оскар, да влезете во надпреварувачка програма на Берлински филмски фестивал, е како да сте влегле во четвртфинале или полуфинале на светско првенство во било кој спорт. Значи, тоа е највисокото ниво. И тоа е градено преку финансирање по долги години, со високи фондови, каде што тие таленти имале можност да се изградат, па дошла друга карнитура која влијаела во промена на темите на кои се работи. И одеднаш имаме среќни околности да работиме теми и да имаме развиен талент и кадар кој што може да реализира филмови што ве пласираат така високо. И ние сега, ако ги скратиме финансиите и на филмот, и на фестивалите кои што го следат филмот и го промовираат, за да ве гледаат на мапата и да доаѓаат големи луѓе, зашто тие ќе доаѓаат овде да бараат расадник на таленти, и да се спојуваат со наши кинематографери, зашто слушнали и за Ханилен, слушнали и за Петрунија, слушнали и за филмот Северниот пол на Марија Апчевска. И кога ќе видат дека ако не го држите филмот на и фестивалот на високо ниво, почнуваат да не разбираат зошто тоа се случува, за 2-3 години ќе почне да клапнува тоа. За 4-5, значи тоа е вториот предизвик. Третиот предизвик не би можел да ви кажам повеќе, јас ги не знам лично и приватно, ние сме комши и пријатели. Но таа смена е случена, за жал би рекол, кај нас се случува нешто и на ниво на манаки, што се случува и на ниво на дневна политика, и на ниво на фирми, државни и јавни предпријатија, ќе се смени една гарнитура, ќе дојде друга, првата не остава ништо или оставила многу малку трага од тоа што го работела, и втората мора да почне од нула. И ние стално почнуваме од нула, тоа е предизвикот, и јас работам на тоа сега да оставиме се во една тоа што ние ќе го сработиме да остане како трага, зашто не е мој фестивал, ова е фестивал на сите филмаџии на Македонија. На Македонија, зашто тој не се ја презентира, да оставиме се да може следната гарнитура која ќе дојде после нас, зашто мора да дојде некоја друга гарнитура во еден момент, да може да продолжи мирно да работи со комуникациите, да биде запознаена што ги правеле други, со тоа кој ги изработувал програмите за медија, кај што се добиваат дополнителни пари. Значи, да, традиција една да создадеме што може да ја следи, но е предизвик огромен. Добро, ова што велите дека фестивалот Манаки стигнал на некој ниво, се разбере резултат на сите тие што биле на раководните Абсолютно. Функции кои што работеле за тој Абсолютно. Фестивал да стигне до таму до кај што е. Што би била вашата визија? Во која насока треба да се развива? Фестивалот има една цел. За мене и според статутот на Друштвото на филмските работници, кои се собственици на фестивалот, зашто тие го формирале за да ги чествуваат браќата Манаки, што се првите филмаџии на Балканот. И фестивалот има за цел да го промовира, ќе ви кажам која е најголемата цел, највисоката надвор, значи тој има две цели. Прво е филмот да го промовира како уметност која на вистина од клучно значење за промовирање на Македонија надвор, да ја промовира како таква уметност внатре, значи да го издигне кредибилитетот на филмската уметност во очите на нашата јавност, зашто тој, верувам дека се уште не ужива, не го ужива местото што треба да го ужива во моментов и кој го заслужува во моментот, и второ, да го издигне кредибилитетот на филмската уметност македонска надвор, а со тоа и влијанието, ако сакате, или значењето кое Македонија како држава
и го посветува на културата и на филмската уметност особено, зашто кај нас филмовите не се прават со приватни пари, се прават со државни пари. Државата го финансира, ние имаме филмови кои постигнуваат успех и тие промовираат Македонија. Како ракометната репрезентација, како фудбалската репрезентација, кошаркарската репрезентација, тие успеси се резултат на една земја. И сите очи се вртат на кај земја. Сакали или не, директно или индиректно, тоа потоа влијае и на економија, и на се. Добро, сакам да ве прашам сега за некои конкретни податоци, еве околу ова предстојно издание. Верувам, ќе биде со скратена форма, бидејќи е невозможно да биде во 8 дена да ги има сите програми, еве малку околу тоа. Фестивалот е со скратена форма и е во хибридна форма, зашто ние не знаеме во септември дали ќе се појави нов бран на пандемијата, кој што некои стручниците го најавуваат. Не знаеме што ќе се случи, дали ќе биде се уште топло во септември кога го одржуваме, меѓу 16 и 21. Значи мораме да планираме хибридна форма, што значи ќе одиме и внатре и надвор, некои гости ќе дојдат, некои гости ќе учествуваат преку видеоконференции. Имаме ситуација кај што Холивуд и филмската индустрија после година дена живнаа. Работат и некои луѓе нема да можат да дојдат зашто работат. Значи мораме да планираме хибридна форма и мораме да планираме скратена форма. Со други зборови, парите што ги имаме да ги фрлиме на она што е белег на фестивалот. Тоа е програмата за долгометражни играни филмови, селекторската програма. Мораме да донесеме високо квалитетни филмови кои ќе го одржат реномето на фестивалот. Не смееме да се играме тука. Имаме кратка форма, односно краткометражни играни филмови. И тоа мора да биде на високо ниво. Во долгометражната имаме 12 предвидено, ако има повеќе, ќе одиме и на 14, ама ќе биде мачно за жирито кој ќе мора да ги гледа во тек на 6 дена, зашто 6 дена ќе трае година во фестивалот. И ги имаме двете најголеми награди. Нешто што го правиме годинава за да ги следиме филмските трендови на големите фестивали други, кои се по сите полиња распослани, нели, за најдобар филм и за најдобра фотографија. Нашиот е многу специфичен ниша фестивал, се бави со кинематографери, со мајсторите на фотографијата, е дека овој пат ќе одиме со долгометражна програма во која ќе влегуваат и документарни филмови, доколку тие имаат врвна кинематографска вредност. Значи, нема да правиме разликување, тоа го прави веќе Кан, го прави Берлин, и кај нас имаат можност документаристите да влезат во главната програма над преварувачка, ако имаат добра фотографија. Се бориме да обезбедиме три звезди големи, една веќе имаме. Нема да кажувам која е. Добро, нека тоа е традиционално уште... дека не откриваме раки да, до крајот. Рано е, малку е рано. Имаме три месеци да не ја издуваме и изгустираме целата работа. Очекуваме, имаме покането уште три големи имиња. Четврто ќе канам Неделава, од кои едниот работи, вториот не знаеме дали ќе може да излезе од земјата во која што живее. Меѓутоа ќе сториме се за тие да дојдат за нашиот фестивал да го одржи реномето и не само да го одржи, него да имаме поголеми звезди од сите претходни години. Не би најавувал повеќе, не би спекулирал. Тоа се програмите, имаме, ќе се обидеме да ја донесеме. Многу е комплицирано кога правите хибридна форма. Мора да одите надвор со проекциите. Кога одите надвор имате скратено време ноќта кој ќе падне да прикажувате и не можете повеќе од два филма на вечер да прикажете. Така е. Значи мораме да ги кратиме програмиве и европскиот филм ако успееме да го добиеме, ќе имаме неколку места за презентација на европскиот филм. Македонскиот документарен филм годинава ќе му правиме омаж, односно ревија на најуспешните македонски документарни филмови кои ќе се вика Бисерите на македонската документаристика од Оскар до Оскар. Од Дае до Ханиленд и сето друго што било исклучително успешно, зашто ние имаме долга традиција на успешни филмови. Последната работа што сакам да ја кажам е дека фестивалот мора да се врати во Битола. За мене, Битола е леглото од кај што е тргнато се. Имаше еден период се размислуваше да се носи во Скопје, тоа заврши. Битолчани сакам да го почувствуваат фестивалот како свој. И тие се веќе сериозно вклучени во неговата реализација преку нашиот преку општината на Битола, да. Која што сериозно учествува и со финансии и со обезбедување на сместување и се што треба за фестивалот да се чувствува како дома. Божиновски, кој што е нашиот главен, би рекол, партнер во Битола и нашиот спонзор на фестивалот, кој што прави се за Битола да може да го пречека фестивалот во малку поинакво светло од претходните години. Ке дојдете, ке видите како е. Планираме убави спектакли, концерти, забави и така натаму. Мора да биде фестивалот. Зборот фестивал значи
забава, прослава. Прослава, мора да има прослави, не може градот да биде мртов, мора да живее, да пулсира и сите млади кинематографери од земјава и од регионот да сакаат да доаѓаат во Битола. Само така ќе создадеме место кај што ќе сакате да одите како што е Сарајево. Ви благодарам многу, еве не истече терминот, дури го надминавме. Тоа беше Мони Дамевски, новиот директор на фестивалот на филмска камера Браќа Банаки.